Зошто социјалните медиуми ги компресираат фотографиите и видеозаписите? Платформи како Инстаграм, Фейсбук, ТикТок и други складираат милијарди фајлови секојдневно. Со компресија се намалува големината на фајловите. Се штеди простор на серверите. Се намалуваат трошоците за складирање и пренос. Помалите фајлови се вчитуваат побрзо. Овозможуваат побрзо скролање. Ги подобруваат перформансите на платформата, особено на помалку моќни уреди или спор интернет. Компресираните фајлови користат помалку мобилен интернет, мегабајти за корисниците. Се прилагодуваат на различни интернет брзини, 3G, 4G, Wi-Fi. Обезбедуваат подобро корисничко искуство во различни услови. Компресијата често доведува до замаглени детали, пикселизација, губење на бои или острина, особено ако оригиналниот фајл бил со многу висок квалитет.